Во спомен на починатите, православните верници во сабота ја одбележуваат Задушница, еден од најголемите христијански празници. Сеќавајќи се на покојните предци, верниците на овој ден се молат за простување на гревовите. Во црквата се служи парастос, а по службата се посетуваат гробовите на најблиските, се пали свеќа, се чита молитва и се принесува жртва за спасение на починатите. Наспроти обичаите на гробовите да се носи и раздава огромно количество храна, од Македонската православна црква апелира дека смислата на овој ден е во молитвата, а жртвата треба да се ограничи на варена пченица, вино и леб. Во сабота, според црковната традиција и црковното предание, е ден Задушница, односно самото име кажува дека овој ден е посветен за засилена молитва за душите на нашите покојни, нашите ближни и, нели, за сите оние кои што се упокоени во надеж на воскресение. Имено многумина прашуваат зошто токму неделата пред големиот празник, посветен на светиот великомаченик Димитри Солунски, или кај народот познат како Митровден, е токму Задушница. Имено ваквата традиција и ваквата практика постои некаде при крајот на 14-тиот век, имено со победа на татарите за време на рускиот цар Димитри Донски. Тој, после победата, за сите негови војници кои што пострадале бранејќи ја руската земја, побарале од тогашните црковни авторитети да се изврши помен за упокојување на душите на сите паднати херои, па така со тек на време ваквата практика поминала, не биле упатувани само молитва за војниците, туку и за сите православни христијани. Па така, како таква е зачувана и до ден денес. Оваа практика е, да речеме, својствена само за онаа словенска група на народи. Утре со почеток во 14 часот, свештениците при храмот посветен на светиот великомаченик Ѓорги во Кочани ќе бидат на вечните пребивалишта на нашите ближни, а во сабота, на самиот ден Задушница, со почеток во 7 часот наутро, ќе излезат, исто така ќе вршат помен на сите оние упокоени во надеж на воскресение. Како свештенство апелираме до сите верници кои што, да речеме, гробиштата, односно вечните почивалишта на нивните ближни се некаде на средината на градските гробишта во Кочани, да излезат малку покасно, се со цел да се избегне онаа тензија, непотребно чекање. Во годината има три задушници кои се разликуваат единствено во периодот на одбележување. Летната задушница е споена со Духовден, есенската е пред велигденските пости, а зимската задушница е пред Митровден.